Словенечката полиција поднесе кривична пријава против премиерот Роберт Голоб за наводно мешање во полициските работи. Извештајот, доставен до специјалното државно обвинителство, се застува на тврдењата на поранешната министерка за внатрешни работи Татјана Бобнар и поранешниот нејзин заменик. Бобнар, која моментално работи како советник на председателот на Словенија, поднесе оставка од функцијата министер за внатрешни работи во декември 2022 година поради конфликт точно со него.